Заканувачки пораки и кукасти крстови по целата надворешна фасада од куќата, наместо роднини и топло добредојде, го пречекало семејството од Берово, кое од Германија дошло на одмор во родниот град. Ова била првата гледка што тие ја виделе по пристигнувањето дома, а бројот на полицијата бил првиот што го завртеле, шокирани од содржината на пораките. За сега е непознато кој на нив им приредил ваков дочек, но ова е прв пат пораки на омраза и нацистички обележја да бидат јавно испишани во Берово. За моите 63 години што живам во Берово, тоа за прв пат го гледам. Во нашиот град во Берово никогаш немало вакви проблеми. Освен што се изненадени, беровчани се изгрозени од испишаните пораки. Значи, најстрого го осудуваме чинот што е направен. Досега не сме имали вакви проблеми. Сме живееле, сме имале соживот со ромите. Значи, ваков чин досега не имало и не треба да има. Треба да имаме соживот. Од полицијата случајот го потврдуваат. Нивната истрага покажала дека вандалството се случило синоќа пред зори, но дополнително треба да се утврди кој е одговорен за него и кои биле мотивите за такво нешто.